26.11.1997. Ова не е датум од никаков мита. Тогаш се родив јас. Моите ми викаа дека сум бил многу мал, како и сите бебења. Сум плачал постојано за без причина. Јас сум бил првото бебе во целата поширока фамилија и целото внимание било свртено кон мене. Тие моменти не ги памтам, но тоа што го памтам за мене е дека бев многу разгален дете. Секој ден му плачев на дедо ми за да ми купи нова играчка, бидејќи ми се засадуваше да играм со вчерашното. Тоа секој пат палеше, но за возврат ме тераше да викам на глас. Ја сакам царевата ќерка. Бев буцкасто дете кој сите го штипка, но на тие години не ми беше воопшто гајле. Бев среќен, дебел и разгарен. Седа моментот кога се роди мојот помал брат Данијел. Тогаш сватив дека целото внимание не може да биде свртено кон мене, и дека се што имам и некогаш ќе имам, ќе треба да делам на два. Една мала тајна, во ниједен момент не го мразам. Со тек на време си ги заменивме улогите и јас станав мирно дете во фамилијата. Во четврто деление сакав да пеам и да свирам. Се запишав на музичко. Не знаев да пеам, па затоа се ориентирав кон свирењето. Иначе бев премногу дебел и сите ме исмејуваа поради тоа. Тоа се врежуваше се повеќе и повеќе во мене, што не можев повеќе да издржам. Еден ден, во седмо деление, здогледав едно приубаво девојче. Нема да кажувам име. Ја погледав неа и се погледав себе си. Се запрашав. Зарем ли било со мене? Знаев дека немам шанси, но сепак се обидував. Се обидував се до моментот кога не слушнав у другар дека рекла: «Он е предобар, но дебел». Во тој момент решив да бидам на диета. Јадев само овош и зеленчук. И за две години послабев премногу. Бев толку внесен во слабеењето, што дури самиот почнав да се плашам дека ќе се разболам од анорексија. Буквално, јадев само по еден гроз дневно. Ако изјадев малку повеќе, повраќав. Се уште во мене беше всадено тоа дека сум дебел и сите ми се смејуваат поради тоа. Помина и тој период дојде делот од животот кога требаше се запишам во средно. Тогаш се соочив со првиот неуспех во мојот живот, како нешто да ми кажуваше: «Ти не си за тука, оди учи друго». Не ме примија на музичко. Моите беа разочарани, исто како и јас. И беше премногу тешко, бидејќи тие беа разочарани поради мене. Немав идеја каде да се запишам средно. Но поради тоа што седев режиси цел ден пред компјутер, решив да се запишам нешто околу тоа. Се запишав во Средното електротехничко училиште Михајло Пупин. За среќа ме ставија со некои другарчиња од основа. Таму започнува се. Во втора година професорката по македонски јазик на час не извести дека има натпревар по екологија. Можеше да се учествува со фотографија, видео, глума, мода и така натака. Јас и уште две бациња решивме да учествуваме во видео. Видеото испадна предобро и освоивме прво место. Од тој момент се надпреварувавме на секој можен надпревар за видео и успесите само се нижија. Тогаш сфатив дека покрај компјутерите и програмирањето имам уште една љубов – видеото. Се почна да оди на подобро. Имав и девојка со која идав долго време. Бев исполнен со среќа од секоја страна. Тогаш, неочекувано се десија многу, многу лоши работи. Мојот прв братучет имаше совраќајна несреќа. Беше во кома. Во ист период раскинав со девојката која тогаш мислев дека е вистинската. Имав чувство како сетата од тогашна среќа да ми беше помножена со минус 1. Не знаев едноставно што да правам понатака. Во тој период излезот го наоѓав во пишувањето. Многу пишував. Додека јас не знаев што и зошто се случува, дојде време за факс. Се запишав на електрофакултетот во Скопје. Почетокот беше добар и пробував да влезам во што се учењето. Пробував премногу и паднав премногу. Паднав неколку предмети и ако речиси цело време го посветував за учење. Навечер пред спиење, наместо програми, размислував за видеа што можам некогаш да ги снимам. Гледав македонски јутубери и душата ми викаше: «И јас сакам вака». Тогаш сфатив дека всушност видеата ми се поголема љубов од програмирањето. Па поради тоа, се отпишав од факс и започнав да работам. Но тука застанав. Секој ден имав милион нови идеи за снимање, но немав храброст да снимам на YouTube, бидејќи мислев дека нема да бидам прифатен и дека поради тоа мојата желба за видеа ќе изуме. Тоа беше така се до една вечер кога јас со едно баце, Стефан, не решивме да почнеме да снимаме. Каналот го крсевме Дзивра ТВ. Првите видеа беа прилично гледани, благодарение на Мотика. Потоа Стефан се вработи, почнавме поретко да имаме време да снимаме заедно, па затоа јас решив да продолжам со снимање сам.
го сменив името на каналот во Стојан. Сватив дека само е многу потешко отколку со група. Дојдов дури до момент кога и помислував да се откажам. Но потоа се јавија првите бациња, првите коментари. Сватив дури дека да имам 10 прегледи, не е битно, се додека има некој што го цени мојот труд. Продолжив да снимам и воопшто да не се замарам со бројките. Се тоа што искачаше од мојата душа го претварав во видеа. Секоја недела. Со тек на време започнав да запознавам и други кои исто така снимаат. Се запознав и со постари и поголеми јутубери. Започнав да добивам се поголема и поголема поддршка. Добив дури и фан пејдж. Никогаш во животот не верував дека ќе имам фан пејдж. И тоа на 500 сам. А денеска славам 1000 претплатници. 1000 насмевки за кои сум горд. 1000 бациња кои ме следат. 1000 души кои седе дека постојам, ќе дадам се од себе да ги направам среќни. Фала ви бесконечно за досегашната поддршка. Фала ви за се. Да. И не заборавајте да ме фоловите на Инста, Стојан. Кој не фоловне? Педер.